патиката ја чувствувам како уште една чорапа на мене. Со тоа сакам да кажам дека има неверојатна леснотија, значи трчате без да осетите тежина на себе, едноставно го завршуваш твојот тренинг, го даваш твојот максимум на тренинг и не чувствуваш никакви тегоби или пак некои оптеретување на стопалото, што воедно е најважно за секој оној кој што тренира, односно кој што се надпреварува. Најмногу ми се допаѓа за облената пета, која што го поттикнува природното движење на одење со боси нозе. Екстра лесни се. Кога ги носам, имам чувство дека се обвиткани околу моите нозе, како да се направим токму за моето стапало. Кој вели дека она што е модерно, не може да биде и удобно. Не барајте компромиси доколку сте во потрага по екстра удобни, а истовремено и модерни спортски патики. Ако го сакате рекреативното трчање и джогирање, или пак ако сакате да пешачите за да останете во добра форма, открите целосно нов комфорт додека трчате, джогирате, пешачите, правите прошетки или пак додека вежбате со Vokmax патиките за трчање. Игор Јакимовски, човекот со воинствен дух и одлични спортски афинитети. Учесник на огромен број спортски маратони во трчање ширум светот, како и еден од задоволните корисници од Vokmax. Го поминал целиот свет трчајќи и представувајќи ја нашата земја во најдобро светло на многу маратони. За Vokmax вели дека се одличен производ за сите кои на своите нозе сакаат да носат нешто квалитетно и удобно. Целиот мој живот се занимавам со спорт, односно приоритетен спорт и професионален спорт со кој што се занимавам, тоа е атлетиката. Спорт кој што го сакам од моите млади години, кој што цел живот го тренирам и за кој што имам вложено многу труд, многу напор, многу енергија и многу потрошено време за тренинг и секако за атлетски надпревари. Посебен дел и важен дел од атлетиката е секако користењето на патиките, кои што се еден од најважните сегменти од целиот тој мозек да го склопиш и да истрчаш една добра трка. Vokmax патиките за трчање се комплетно нови, лесни и ултрафлексибилни патики за максимална подвижност. Одлична комбинација на удобност и стил. Се вклопуваат со вашата секојдневна гардероба. Достапни се во две модерни комбинации од бои и во различни броеви. При користењето на Vokmax патиките најпрво нормално почнав со тренинг, ги утврдив оние перформанси кои што токму мене ми се потребни, значи ми создаде неверојатна леснотија, тренинзите ми беа многу лесни, нема фоние што се болни удари по подлогата. Vokmax токму го неутрализира тој удар, газењето со ногата е многу лесно, многу избалансирано и секако најважното нешто за нас атлетичарите е да не дојде до повреда, односно до оптеретување на било кој дел од стапалото, така да мислам дека во тој дел највеќе мене лично ми помогна. Би им препорачал на сите оние кои што се занимаваат професионално со атлетиката и сите оние кои што започнуваат со професионалните води или пак со аматерските води во атлетиката или сите оние кои што сакаат да джогираат, да ги пробаат овие патики Vokmax и да се уверат во сите оние позитивни работи кои што јас лично на мене ги почувствував и од кои што сум презадоволен. Ви представуваме одлична понуда од Vokmax. Нарачајте го вашиот омилен пар патики за трчање од Vokmax, а ние на подарок ви даваме спортски чорапи од Vokmax по вредност од 790 денари. Патиките за трчање од Vokmax можете да ги добиете по цена од 3390 денари и по ексклузивна клуб цена од само 2790 денари. Овие патики се одлични и екстремно удобни. Ќе ви помогнат да останете во добра форма спортувајќи или трчајќи во нив. Сега се со одличен подарок за секој купен пар, памучни брендирани чорапи со спортски дизајн, кои одлично ќе одговараат со вашите нови патики. Ве очекуваме! Зорица Црношија, успешна жена и познато лице од телевизиските екрани. Таа е мајка на две деца со полно работно време, која секогаш има време да му се посвети на спортот и трчањето. Обожава да спортува, да се храни здраво и да го одржува своето тело во одлична форма. Таа ги носи Vokmax додека тренира, вежба или трча и е еден од задоволните корисници од Vokmax. Ги препорачува на своите пријатели, својата публика и сите што уживаат во здравиот начин на живеење. Кога одлучив да трчам, знаев дека ќе морам да најдам специфични патики за трчање на дистанца, значи не патики за во сала, кои што ќе имаат специфичен јон и кои што ќе бидат удобни за моите рамни стапала. И секако барав патики со кои што ризикот од повреди ќе го сведам на минимум.
Исто така ми беше битно да најдам патики со кои што ќе можам да трчам на асфалт, со кои што ќе можам исто така да трчам на трева и на земја, и патики што ќе ми бидат совршен партнер при трчањето. Овие патики се лесни, модерни, тренди, удобни и високоеластични. Се адаптираат на вашето стапало со секој нов чекор. Моментот кога ги облекувате своите патики за трчање и излегувате надвор, ви дава енергија и тоа е најослободувачкиот момент во текот на вашиот ден. Сега, патиките за трчање од Vokmax одлично ќе се прилагодат на вашите стапала, без дополнителен притисок и стегање. Барав со одветни патики за трчање по интернет, читав форуми, читав препораки, и така дојдов до сајтот на Студио Модерна и така ги најдов Vokmax патиките. Сега, кога трчам и кога загледувам други што трчат, сваќам дека многумина ги имаат и тоа ми е уште еден доказ дека сум направила вистински избор. Vokmax патиките се толку автентични, направени се со високи перформанси, имаат специјална пена. Најголем хит кај патиката ми е карактеристичниот овој меш материјал, што е на горниот дел од Vokmax патиките за трчање, со кој што ногата дише. Никогаш немам чувство дека стапалата ми се прегреани или испотени и од тие причини можам да ги носам со часови. Тајната е во новата и модерна технологија. Вграден е ребрез ѓон за максимална флексибилност, кој е отпорен на триење и има гумиран профил за максимална подвижност. Средниот дел од ѓонот ви нуди одлична амортизација и дополнителна удобност. Надворешниот дел од ѓонот на Vokmax патиките за трчање ви обезбедува идеално прилагодување, додека пак горниот слој на патиките ви обезбедува цврста подлога и одлична проветреност на стапалото. На вистина сум многу задоволна од Vokmax патиките за трчање. За мене е вистинско чудо како ваква лесна обувка може да овозможи таква поддршка на стапалото и да издржи таков товар од телото, нели притисок од телото при трчање. Планирав дека кога ќе ги износам, ќе си купам црни Vokmax патики за трчање и сакав да ви кажам дека што тука си најдовте лојален потрошувач. Патиките за трчање од Vokmax можете да ги добиете по цена од 3390 денари и по ексклузивна клуб цена од само 2790 денари. Овие патики се одлични и екстремно удобни. Ќе ви помогнат да останете во добра форма, спортувајќи или трчајќи во нив. Сега се со одличен подарок за секој купен пар, памучни брендирани чорапи со спортски дизајн, кои одлично ќе одговараат со вашите нови патики. Ве очекуваме!